Навиваме да се договорат, а тоа е наша работа, како ќе ги најдеме во буџетот со ребаланс. Од едноставна причина ќе ви кажам, прво вака да разјасниме, оваа реторика од синдикатите ја слушаме цела година за минималната плата и окей, синдикално право и така треба, тоа е нивната функција да се борат за подобри права на работниците, за подостоинствен живот, повисоки плати и ги поддржуваме во тоа и треба да се работат, да се договорат со работодавачите. Меѓутоа, друго сакам да кажам, формулата на која се пресметува оваа минимална плата не е договорена од наша страна како влада, договорена е токму од сите три страни на времето и триумфално излезена од канцеларијата каде што е договорена. И како наеднаш сега, после година и пол, две на чиење таа формула, сега бараме некој нов начин на зголемување на минималната плата, а кога е донесен тој закон за минимална плата и кога е договорена таа формула, триумфално излезена од капијава каде што е договорена со некоја друга влада. Тоа не